Tillamon Corporation kako primarno proizvodstvo je proizvodstvo na električni kabli za automobilska industrija. Ispored delovniot plan na investicijskiot projekt v Republika Makedonija se planira во Tillamon Европа да бидат инвестирани околу најмалку 4 милиони евра со минимум 300 вработувања. А долгорочниот план на Tillamon Европа е да достигне инвестиција од 11 милиони евра и околу 600 вработувања. Во нашето патување за да ги задоволиме барањата на нашите потрошувачи, направивме блиско истражување на различни земји во Централна и Источна Европа. Побаравме неколку за да ги посетиме, вклучувајќи ја и Македонија, и навистина бевме пријатно изненадени од тоа што не пречека. Наидовме на група љубезни луѓе кои беа заинтересирани за развој на земјата и активно да учествуваат во бизнисот.